Картелски комбинаторики во осигурителната дејност. 10 познати компании се договарале да ја качат цената за автоодговорноста. Комисијата за заштита на конкуренцијата обелодени дека планот го кроеле околу 2 месеци, односно за рекордно време донеле идентична одлука. Со ова го изиграле законот и ја загрозиле конкуренцијата на пазарот на осигурување, посочуваат од комисијата. Беше утврдено дека осигурителните друштва во периодот од 1.3.2024 година до 7.5.2024 година размениле чувствителни информации, координирале активности и во исклучително краток рок донеле идентични или меѓусебно усогласени одлуки за зголемување на делот на премијата за вршење на дејност, односно режиски додаток. За ова секоја осигурителна компанија добила посебна глоба и вкупно треба да платат над 280.000 евра. Луѓето кои во тој период купиле осигурителна полиса за возилото по повисока цена можат со решението од КЗК преку суд да си ги бараат парите. Пред околу една недела, комисијата казни и четири познати ланци маркети, но и Сојузот на стопански комори. Заедно учествувале во забранет договор со што го прекршиле Законот за заштита на конкуренцијата. За овој случај комисијата ја отпочна постапката уште во февруари оваа година по допрен глас.